Верувам дека на сите ви веќе ни е преку глава од театарските игри кои што битолската опозиција ги игра со единствена цел да ни го одвлече вниманието од антимакедонската тиранска платформа за редефинирање на државата. За разлика од нивниот лидер Заев, кој што потпишува договори за разнебитување на државата и истите ги крие од очите на јавноста, ние, битолските советници од ВМРО-ДПМНЕ, се бориме за транспарентни одлуки. Оттаму, вчера на Комисијата за заштита на човековата средина, согласно законот, се побара дополнително разјаснување од Министерството за животна средина и просторно планирање во врска со документацијата потребна за издавање на Б интегрирана дозвола за каменоломот во Братиндол од Министерството за економија и Министерството за транспорт и врски. Почитувани битолчани, чистиот воздух не е ексклузивно право на членовите на СДСМ. Чистиот воздух е право на секој битолчанец, независно од која политичка припадност, и токму поради тоа ВМРО-ДПМНЕ активно и во рамките на законот се бори за заштита на ова право за сите битолчани.